Воспалението на бубрезите, нефритис, најчесто е предизвикано од бактерии од семејството на стафилококи и стрептококи. Овие бактерии влегуваат во организмот од околината, честопати преку уринарниот систем. Најчеста бактерија што предизвикува воспаление на бубрезите е Ешерихија коли. Кај жените, воспалението на бубрезите е нешто почесто поради анатомијата на телото, но не е исклучок и кај мажите. При ваква состојба, треба да се избегнува храна богата со калиум, како што се доматите, банани, блитва и грав. Се препорачува консумирање на пилешко месо, маслинки, риба и зелен зеленчук. Чајот од магдонос особено може да биде корисен. Потребни состојки за подготовка: три лимони, една чаша сечкан магдонос, пет парчиња целер, шест чаши вода, еден ѓумбир. Сите состојки се ставаат во блендер, а на крајот се додава вода и се блендира уште малку. Пијте по гултка во текот на целиот ден.